Детски филмови на инфалтилна организација која што служи на туѓи агенди, се со цел да го расцепка албанскиот глас и да ги направи албанците беззначајни и тоа веднаш по изборите, реагираат од ДУИ. Албанските гласачи се свесни за ваквата ситуација и затоа ќе се определат за победа на ДУИ и ќе станат одлучувачки фактор во државата. Ваквата реакција од ДУИ следуваше веднаш по интервјуто на Билалка Сами за 24 вести. Во истото тоа интервју, Билалка Сами обвини дека функционери на ДУИ се заканувале со оружје на беса. Ги повика од подземјето на ДУИ во Чаир, кои се познати луѓе, ги знаеме, ги знае и јавноста, ги повика и беа нападнати во канцеларија, во јавна институција, во канцеларија на директорот, пред неговите очи, беа нападнати со пиштоли, беа нападнати нашите активисти. Од МВР се уште чекаат пријава за случајот, додека Касами најави дека случајот е документиран и дека за истото ќе бидат известени меѓународните организации и представници, како и полицијата.